бидејќи градоначалникот каже дека не е против изградбата на црквата, дали знаете која е целта на Собиров? Знаете кое е прашањето? Едноставно е. Не, едноставно е. Оти викаат од Советот дека не е прекината изградбата на црквата. Прашањето е по кој повод сте овде собрани, тоа. Да се прошетаме малку да видиме. Донесена е одлука дека практично Советот на Општина Центар не ја спречува градбата на црквата. И прашањето е кој е поводот за овој собир и овој протест. За нас тоа е лага. Значи на дневниот ред на Советот на Општината Центар за денеска беше поставена точка за изменување и дополнување на деталниот урбанистички план на местото каде што се гради црквата посветена на Свети Константин и Света Елена. Значи ние како христијани, ништо друго, туку само како христијани, дојдовме тука пред Општината Центар да го изразиме нашето незадоволство по однос на тоа што знака Општината да го спроведе. Советниците од обете партии кажаа дека практично тоа не е поставено од дневен ред. Ама нас партиите не ни интересираат. Ние сме од нашето здружение. Ние и вчера искочивме и денес ке искочиме. Ке искочиме и повторно кога ќе сметаме. Ние не сме правници. Меѓутоа, според нас сметаме дека согласно најавите во јавноста ќе дојде до тоа да црквата се стопира, а како што забегува Жрновски, може и ке сака да ја руши. Значи, од тие причини се собравме денеска тука да му испратиме една јасна порака. Дека ние сме христијани, крстени во црква. Не знам он дали е крстен, не ме не интересира. Меѓутоа, дека црква ни во Турско не се рушеше. Нема да дозволиме ни сега да се струши. Од Општината, од Советот, констатира дека воопшто на дневен ред не е донесено барањето за рушење или стопирање на градбата на црквата. Поинтата ми е, кој е поводот вие што сте во овој момент овде собрани? Ние сме преку на Сдружение Христијанско, но јас би ве прашал вас дали вие очекувате дека така ќе биде формулирана точката, дека ќе има нова. Зато овие формулации што веќе ги имаат, нели, измени и дополнувања на деталниот урбанистички план, се крие токму тоа што за кое што ние сме дојдени денес, а тоа е, нели, за уништување на христијанскиот храм кој што веќе во напредна фаза скоро е готов, 75% е готов, го гледате. Сметаме дека Скопје од секогаш бил христијански град и треба да има христијански храм во центарот на градот. Можеби не е заради онаа група Плоштад Слобода, знаеме кои беа и од кого беа иницирани тие луѓе, се премести од самиот центар од Плоштадот, но сепак и со ова место сме задоволни каде што сега се гради веднаш до Мајка Тереза, но најавите и сите индиции што покажуваат дека крајната цел му е тоа. Тоа ние нема да го дозволиме и не денес, ако треба ќе излеземе и повторно уште неколку пати и тоа ќе го спречиме. Дури и да ја донесат одлуката, повторно како жив штит ќе бидеме пред црквата и нема да дозволиме да се суши. Бидејќи Жерновски на предмалку на конференција изјави дека воопшто не е ставено под знак прашање изградбата на црквата и дека... Па тој кажува дека и нема да биде и пренамена на средствата, па ете по трета точка му се пренамена на средствата. Не ги крстил може би така, ама погледнете дека всушност тоа е тоа. Ви благодарам. Мислам дека немаме ништо против Жерновски, но тој мислам дека многу погрешно почна. Вака на нож со граѓаните не може да биде успешен. Нека се зафати за работа, како што многу други градоначалници работат, ќе биде успешен и тој. Благодарам.